Животот никогаш не е проста приказна. Со себе носи многу падови и станувања. Животот е исполнет со многу предизвици, но на крајот од него, секогаш ќе се запрашате дали сте оставиле вредности за идните генерации. И ние денес, а и во недела, ќе бидеме токму поставени пред предизвици на кои мора да одговориме. И не само во недела, туку и во наредниот период. Како идна локална самоуправа, мора да оставиме вредности. Да ги уредиме улиците во Битола, велосипедските патеки да станат наша реалност, да имаме организиран сообраќај, да имаме уредени училишта, детски градинки, стари згрижени лица, да ги реконструираме месните заедници во нашата општина, спортските восклици да ечат на спортските терени, да имаме живот за сите нас, да имаме почиста Битола, да имаме Битола со почист воздух. Најпрво, од името на советничката група на СДСМ и коалицијата, би сакал да ви се заблагодарам за илјадниците отворени врати и приемот кој го имавме во овие 20 дена. Би сакал на сите да ви порачам дека времето на уцени, притисоци, закани и страв е минато и од 16-ти, од понеделник, Битола ќе дише поинаку. Во Битола ќе има живот за сите и во Битола ќе почне да царува слободата. Време, во овие денови се обидоја да ве уплашат дека ќе се продава Рек, дека ќе доаѓаат мигранти, дека ќе бркаме од работа кој што ќе стигнеме. Ве убедувам дека такви работи во Битола нема да се случуваат. Сакам да и порачам на сите оние што се вработени и во општинската администрација, во комуналните претпријатија и во училиштата, кои се под надлежност на локална самоуправа, дека сите оние што чесно работат и што работеле досега ќе останат на своите работни места.